Американскиот министер за одбрана Џејмс Матис дојде во Македонија за да ја даде, како што рече, силната и пријателска поддршка за престојниот референдум. Но кога ја најави посетата, речи дека тргнува за Скопје, загрижен за можно руско мешање во референдумот. Американскиот министер за одбрана Џејмс Матис, кога ја најавуваше својата посета на Македонија, рече дека Русија се користи со политички пакости кои ги применува од Естонија до Соединетите држави и од Украина па сега и до Македонија. И токму поради тоа за Скопје тргнува загрижен. Тој додаде дека тие политички пакости на Москва лесно се прилагодуваат во секоја ситуација и во секоја политичка прилика, што за демократскиот свет воопшто не е прифатливо. За пакостни намери од Москва предупреди експертот за меѓународни односи Јакоб Јанта од Институтот за европски вредности од Прага, кој на минато неделниот меѓународен панел во Вашингтон на тема борба против дезинформациите, рече дека Македонија е се уште во фокусот на руските субверзивни активности на Балканот. Замислете, Грција, земја која имаше мощне топли односи со Русија, не се противеше на руската агресија во Украина, но наеднаш оваа земја протера двајца руски дипломати по руските прикриени напори во Грција да се поткупат локални екстремни политичари и црковни лица за разгорување на насилни протести против договорот со Македонија. Експертите велат дека обидите за ширење на руското влијание на Балканот, а со тоа и во Македонија не престанале, бидејќи колку Москва и да ги насочува своите интереси кон Азија, таа сепак не може да затвори очи пред отворените желби на балканските држави да станат дел од НАТО и од Европската Унија. И затоа, како што вели американскиот помошник државен секретар за Европа и Евроазија Вес Мичел, незината улога станува се подеструктивна. Yes, we do see Russia playing an increasingly destructive role in much of the Balkans, in spreading disinformation, undermining democratic institutions. And we've been clear in our conversations with the Russians that that is neither in their interests nor in the interests of the people in this region. Според неколкуте анализи направени последните десетина месеци и според изјавите на голем број политичари, меѓу кои и украинскиот претседател Петро Порошенко, овие активности на Москва се дел од глобалната хибридна војна, што таа ја води против ширењето на НАТО и Европската Унија. And I think this is the global danger, and the world should be together to fight this danger. The same way like Russian propaganda as an element of the hybrid war. Cybersecurity is an element of Russian hybrid war. Propaganda is element of Russian hybrid war, and they work no matter if it is in Germany or United States. Мислењето го делат и дел од аналитичарите во Македонија. Иако имаме одредени дојави или индици од страна на медиумите и други аналитичари, дека Балканот е во средиште на една ваков тип на војна и дека Русија на вистина врши некој тип на влијание, сепак би кажала дека јас повеќе би ги овие типови на действија би ги ставила во би ги нарекла по хибридни акти. НАТО и Европската Унија се стратешка определба на Македонија уште од осамостојувањето. И за да се избегнат влијание од трети страни, велат аналитичарите, Македонија треба цврсто да се држи на евроатлантскиот колосек.